антиквизацијата и создавањето на митовите и сејењето на магла, или некои аналитичари велат ветар и магла. Значи Александар Велики, инсистирање на античките митови на тој тип на минато. Може ли тој тип на може ли тоа да има негативно влијание во Македонија? Не мислам на дали Грција со тоа ја провоцираме и слично, него каков тип на влијание може да предизвика национализми од типот во Србија или, не знам, Белорусија? Мислам ка прво и основно, митот секогаш се базира, нема своја нормално, значи секогаш се базира на прекумерност. Тоа значи ка ќе очекуваме само повеќе и повеќе ширење на овој мит. Тоа е прво. Второ, мислам дека овој тип на воскреснување на митски, како да кажам, некаков фетишизам, да, е типичен за сите земји после падот на комунизмот, кај нив малце се случи порано, кај нас малку подоцна, а е реакција на еден известен, како да кажеме, на, како тип на впивач на шок. Значи, луѓето се соочуваат со капитализмот, гледаат дека капитализмот е базиран на прекумерност, исто така е базиран на слобода на говор. И според мене вашето прашање, значи, ја не мислам дека, не сум песимист, не мислам дека има опасност за српско сценарио, значи, или за германско. Значи, не постои опасност дека овој митски фетишизам сега ќе предизвика, ќе завршиме така што ќе подготвуваме терен за геноцид против некоја земја, затоа што против која ќе подготвуваме и со што ќе го правиме тоа. Значи, но ова белоруско сценарио, да, а тоа се состои од изолационизам. Просто и тој веќе ни се случува. Меѓутоа, мислам дека уште нешто друго е битно ту.